Скопските улици денеска накратко беа блокирани, но не поради густ сообраќај, туку поради тоа што илјадници граѓани излегоа на велосипедското дефиле. Од плоштадот по Партизанска до Карпуш 4, по Илинденска до Градскиот парк. Патеката по која возеа беше долга, но за помалку од еден час учесниците пристигнаа до целта, односно до Школка во Градски парк. Mirë, super, kanë qenë plot veta. Беше многу добро, учествуваа многу луѓе, се забавувавме, се изморивме, но на крај успеавме. Граѓаните кои учествуваа на велосипедското дефиле велат дека ова е добар пример за луѓето почесто да користат велосипед. Па добро беше, се извозевме малце, рекреативно. Мислам дека тоа ќе поттикне да се изградат повеќе велосипедски патеки и да се урбанизира, мислам, со велосипедистите и слично. Учество во дефилето земаа и евроамбасадорот Самуел Жбогар, министерот за евроинтеграција Арбер Адеми и министерот за животна средина Башким Ахмети. Велосипедското дефиле беше организирано од град Скопје во рамките на Европската недела на мобилност, која се организира секоја година од 16 до 22 септември во целиот свет.